Јас сум Билјана Георгиевска, професор по математика во Средно општинско училиште Кузман Јосифовски Питу. Тука сме да го представиме еден од профилите во нашето училиште, профилот е бизнес администратор. Главна карактеристика на овој профил е тоа што од прва до четврта година се изучуваат голем број на стручни предмети, нормално подкрепени со практична настава. Позитивната страна е во тоа што толку голем број на стручни предмети и практична настава, децата по завршување на средно училиште можат да се вработат, но можат и да го продолжат своето образование на голем број на факултети во приватни и државни факултети во нашата држава. Работни места било каде, приватна и државна фирма, поврзана со функција бизнес администратор. Практична настава многу важно, од трета до четврта година се изведува во фирми, еден ден во неделата, а прва и втора година има феријална пракса по 10 дена за време на летниот распуст. Препорака, тие ученици што ги интересираат обществените науки, мислам дека местото им е во стручното училиште, бидејќи од прва година се запознаваат со стручните термини кои ќе им требаат понатаму во таа струка. Училиштето е преубо, значи учам во секторот за бизнис администратор и економски техничар. Имаме три стручни предмети во прва година. Се оди на пракса во социјално, водовод, се шета по држави на надпревар и училиштето е преубо.